Министерот за финансии Бесими нема конкретно решение за вработените во УЈП и Царина, но порача дека тие институции законски не може да одат во генерален штрајк како што се најавува. Останува наставот дека само со новата методологија ќе се стави ред со примањата во јавниот сектор. Во однос на исплата на плата и во однос на гранични премини тоа не може да се случи. Има закон за регулирање на правото како се дефинира процедурата за штрајк. Немаме официално за тоа, има закон за штрајк како се регулира. Во законот точно се регулира дека синдикатите заедно со работодавачите утврдуваат начин како тоа ќе изгледа. В четврток синдикатите и владата повторно седнуваат на иста маса да ги продолжат разговорите за новата методологија за раст на платите. Овој пат владата со нов предлог. Наместо 2028-та, просечната плата да стане основица за примањата во јавниот сектор за две години. Вице-премиерот Битики откри дека ова ќе им го понудат на седница на економско-социјалниот совет која ќе биде отворена за јавноста. Ние понудивме преоден период на прилагодување од 5 години, они рекоа не, сега го кратиме тој временски период на 2,5 години апликативни, тоа значи дека им задоволуваме тоа што они го барат. Предлогот веќе ќе биде пуштен до синдикатите и ја кажав, за да нема вакви превирање, сме кажале, сме дале, ќе ве повикаме вас медиумите, да бидете дел од економско-социјалниот совет, да слушате кои се предлозите, за да конечно се стави крај. Ние сме овде да најдеме системско решение за една за секогаш. Сите вработени во јавен сектор да знаат на што се и какви плати ќе добиваат наредниот период. Шалтерите на УЈП веќе една недела од 10 до 12 часот се затворени за странки. Уште една недела рок за решавање на проблемот дадоа и вработените во Царина. Како дел од процедурата, до решение се обидуваат да стигнат преку медијатор, а главното барање им е да добијат додаток на плата за 30% како нивните колеги од финансии.